ми претставува чест и задоволство што можам да ве поздравам вас, но и да го поздравам овој спортски настан, кој ги надминува рамките на спортот, од причина што истиот има и повеќедимензионално значење. Овој денешен епилог во спортската сала на Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ е резултат на добрата соработка меѓу Општина Струмица и женскиот фудбалски клуб „Тиверија“. Всушност, оваа претставува настан кој ја промовира родовата еднаквост. Тоа значи дека зголемената популација и афирмација на женскиот фудбал кај нас, меѓу другото, е резултат на активностите на општината поврзани со програмата за еднакви можности меѓу мажите и жените во општина Струмица. Проектот го насловивме „Да, и девојките играат фудбал“. А негова цел е подигање на свеста за рушење на бариерите и предрасудите во врска со фудбалот, но и со сите други навидум нетипични спортови за женската популација. Успесите што во последните неколку години ги постигнува женскиот фудбалски клуб „Тиверија“ се само потврда дека сме успеале да покажеме и докажеме дека фудбалот не е само машки спорт. Тоа денес го докажуваат и овде вие, 40-тина девојчиња од нашата општина кои пројавуваат интерес за овој спорт и гледам дека многу добро се снаоѓаат. Поздравувајќи го овој настан, се надевам дека нашата програма за еднакви можности меѓу мажите и жените и понатаму ќе ги дава посакуваните резултати, а струмичкиот женски фудбал и натаму ќе бележи само успеси. Јас ви честитам и ви благодарам за овој убав настан.